Ентеротоксемија е сериозна и опасна болест која ги напаѓа овците и козите. Доколку сточарите не го заштитат добитокот на време, смртноста е голема и се движи од 30 па се до 100%. Поради ова, ветеринарите препорачуваат на голема внимателност. Дека ентеротоксемијата е една доста опасна болест која што ги напаѓа и младите и постарите овци и кози, при што предизвикува доста големи загуби и за сточарите и за стадата. Болеста е предизвикана со клостридни инфекции, при што се манифестира со ентерити, зголемени температури и протекува доста акутно и се карактеризира со голема смртност. Заразната болест ентеротоксемија се јавува најчесто во зима, но да се спречи на време, неопходно е вакцинација во месеците септември и октомври. Во овој период, некаде септември, октомври, е најубаво да се изврши вакцинацијата и секоја година се прави ревакцина. Кај младите јагниња и јариња обично се прави вакцина заедно со ревакцина на 4-месечна возраст. И мислам дека сточарите, за да не трпат загуби, треба да се извршат вакцина, со тоа што ќе ги заштитат своите стада од ентеротоксемијата.